Од 17. до 19. јули 2019. Во Куманово се одржа првиот меѓународен фолклорен фестивал Куманово 2019. Во организација на Културно-уметничкото друштво Панче Пешев од Куманово и Фондацијата за култура и спорт, а под покровителство на градоначалникот и Советот на Општина Куманово и Министерството за култура. Прв меѓународен фолклорен фестивал Куманово 2019. Колорит од бои, звуци, игра и песни. Фестивалот го отвори градоначалникот на Општина Куманово, господинот Максим Димитриевски. Почитувани присутни, ценети гости, дами и господа, навистина е големо задоволство. Еве, вечерва по прв пат во организација на Културно-уметничкото друштво Панче Пешев и нашата Фондација за култура и спорт на нашата Општина, во предвечерието на одбележување на 5 века постоење на нашиот град, да го отворам овој меѓународен фолклорен фестивал по прв пат, кој што се надевам дека и следната година ќе биде по втор пат и ќе го направиме да биде традиционален. Културата потекнува од традицијата. Минатото се ткае низ онаа што го создаваме сите ние заедно. Следејќи ги нашите потомци, креирајќи ја собствената иднина низ културата и традицијата. Онаа што значи обстанок не само на македонците, туку и на сите народи кои што живеат на овие балкански простори и пошироко. Со овој меѓународен фестивал, Куманово само се вклопува во големиот мозаик на светската традиција. Воедно, сакам да им посакам најтопло добре дојде на сите гости во нашиот град, особено на пријателите од далечна Колумбија, кои што не почестија денеска со нивното присуство. Го прогласувам овој фестивал за отворен, а на сите вас ви посакувам да уживаме во танцот и музиката на традицијата. Нека ние со среќа. Благодарам. Први на фестивалот настапија домаќините, културно-уметничко друштво Панче Пешев, кој настапија со сплет на игри и песни од Кумановскиот крај.
Куд Јавланичко коло е формирано 2007 година. Број околу 80 членови организирани во три секции – фолклорна, музичка и пејачка. Имаат поставено 14 кореографии и настапуваат на многу фестивали ширум Србија и надвор од неа. Имаат освоено повеќе од 50 награди. Посебно издвојуваме два пехари за трето место на надпреварувачкиот фестивал во Хасково, Бугарија. Имаат добиено неколку први награди на фестивали во Србија и трето место на републичката смотра на детски ансамбли во Краљево и Смедеревска Паланка. Настапија со Нишка жетва и Игри од Тимок. Фолклорен ансамбл Битола формиран во 1994 година. Број повеќе од 300 членови поделени по возраст во три групи. Во рамките на фолклорен ансамбл Битола работат и два оркестра, оркестар на изворни и оркестар на народни инструменти. Успешно ја презентира својата богата програма во земјата и надвор од неа. Настапија со Преспански игри. Куд Байрам Шабани Куманово е основано при крајот на 1945 година, по самото завршување на Втората светска војна. После основањето на основното училиште со истото име од страна на тогашните ентузијасти, интелектуалци, трговци, земјоделци и други се основа и ова културно-уметничко друштво. Во првите две декади од постоењето во друштвото функционирале само играорната и фолклорната секција со неколку музички инструменти, и тоа со тапани, зурли, флейта, кифтелија или бенджо, дајре и така натаму.
Ансамблот Кочорацин е основан 1946 година. Настапи со сплет Драчевка. Во време на разни празници се собирале сред село или на ливадите пред црквите и манастирите, на собор, каде што младите па и повозрасните го прикажувале своето мајсторство во играње, свирење и пеење, во надигрување, задевање на девојките и друго. Во него се застапени прекрасните ора како што се Потрчано, Баба Ѓурѓа, Тешка крстачка, Чучук Црногорка и друго. Живиница од Босна и Херцеговина е формирано далечната 1946-та, составено од повеќе секции, фолклорна, музичка секција, поетска и драмска секција. Секоја земја во светот има своје собствено фолклорно богатство, бидејќи преку фолклорот се рефлектира историјата и традицијата на земјата, а уметноста, во кој да било време, создавана, не може да се замисли без елементи од фолклорот. Куд Живиница успеа преку различни форми и секции да ја сочува својата култура, традиција и фолклор. Thank you.
Минатата фестивалска вечер со своето учество ја збогоди и културно-уметничкото здружение Карпош открива Паланка. Тие настапија со дел од својата програма. Фолклорното студио Етнос настапи со Роненка, збир од автентични ора и песни од Овчепулскиот регион. Низ неа се пројава и љубовта на момчето и девојката за време на ронење на пченка, кога младите девојки ги ронат класијата, а една од девојките низ песна со солзи во очите го чека доаѓањето на момчето. Додека ја пее песната, доаѓа момчето да ја види и земе девојката. Следува закитување со невестински дарови, сите се весели и разиграни и секој си ја покажува својата вештина при изведбите на народните ора.
Шопскиот ансамбл Ради Радев од Бугарија повеќе од 50 години ги шири традиционалните бугарски танци во и надвор од земјата. Програмата опфаќа игри, песни и колоритни носи од сите области на Бугарија. Шопскиот ансамбл има добиено многу награди во и вон Бугарија, настапувајќи на многу светски познати меѓународни фестивали, како што се фестивали во Италија, Германија, Црна Гора, Чешка Република и така натаму. Шопскиот ансамбл е член на ЦИОВ Бугарија и е номиниран за репрезентативен ансамбл на ЦИОВ. Културно-уметничкото друштво Димитрије Туцовиќ е формирано во Белград пред 40 години, од три во тоа време најуспешни секции – фолклорната група Фрула, младинската театарска група Сусрет и младинскиот хор Ехо. Друштвото е член на меѓународните организации ЦИОВ и ОФИЦИТ, а првиот ансамбл е меѓу 10-те најдобри во Белград и победник на светскиот надпревар во Кореја. Друштвото е добитник и на престижната Матија Бан за допринос во културата. Имаат настапувано и во концертната сала Карниги во Њујорк, каде ги фасцинира и критичарите на Њујорк Таймс. Thank you.
Националното здружение Мангаларес од Сантјаго де Кали, Колумбија е формирано во 2014 година. Изведуваат традиционални фолклорни игри со што го промовираат фолклорот на Колумбија. Во друштвото членуваат танчери, музичари, актери и уметници. Минатата година настапува на фестивали во Полска, Холандија и Франција, а оваа година дел од својата програма представија пред публиката во Србија, Бугарија, Романија и Македонија. Успешно завршената прва фестивалска вечер, вториот ден од фестивалот започна со посета кај градоначалникот на Општина Куманово, господинот Максим Димитриевски, и заседување на фестивалското дрво. Втората фестивалска вечер испреплетена со многу музика, игра, песна, аплаузи. Повторно пред публиката настапија нашите гости од Колумбија, уметничко здружение Мангаларес.
како и првата, така и втората и третата фестивалска вечер ја збогатија нашите гости. Извојуваме дел од настапот на културно-уметничкото друштво Димитрије Туцовиќ од Белград. Третата фестивалска вечер и затворањето на првиот меѓународен фолклорен фестивал Куманово 2019 му припадна на националниот ансамбл Танец со едночасовна програма. За задоволството кај публиката во текот на овие три фестивалски вечери говореа многобројните овации и аплаузи.
музика, игра, песна. Заврши првиот меѓународен фолклорен фестивал Куманово 2019. Задоволни гостите, публиката, организаторите и сите со една иста мисла, дека фестивалот ќе стане традиционален, а спомените долго ќе останат врежани во душата на играурците, играурките и музичарите кои продефилираа на фестивалската сцена.